Фактичката состојба во Штипската клиничка болница во однос на заболени од COVID-19 се менува на дневна основа. Бројките на пациентите секојдневно растат и веќе има пациенти од околните градови, и тоа Свети Николе, Пробиштип, Кочани, Чешиново, Облешево, Пехчево и Берово. Во моментот на инфективно оделение во Штип има 54 пациенти со потврдена корона инфекција, од кои околу 7 пациенти со посериозна клиничка слика и имаат потреба од респираторна поддршка. Останатите се со стабилна клиничка слика. Дел од пациентите кои се без симптоми се испраќаат на домашно лекување за ослободените кревети да се оспособат за нови пациенти. Знаете, ние сме центар за борба со корона. Можем да кажем дека буквално нема град од Источна Македонија кај што немаме пациенто таму, кај што реков имаме 54, доколку се случи да дојде нагло голема бројка да ги пополни нашите капацитети, ние во договор со министерот тоа го расчистивме, дека ќе се оди од секој случај кој што има потреба за болнички третман, ќе биде преупатуван во друга здравствена установа. Дали тоа ќе биде инфективна клиника, дали 8 септември, дали Козле, дали болницата во Кочани, значи ќе се најде решение за секој оној кој што евентуално би имал потреба од хоспитализација. Поради наглото зголемување на бројот на заболени од COVID-19 и новите кластери во Штип, директорот на Штипската клиничка болница упати апел до граѓаните да се заштитуваат. Доктор Георгиев истакна дека основните мерки, маска, дезинфекција и дистанца, мора да се практикуваат. Што се однесува до пациентите кои имаат потреба од третман во инфективното оделение, меѓутоа кои не се заболени од COVID-19, доколку имаат потреба од болничко лекување, ќе бидат упатени на оделението за кожни болести.